Уважаемые гледачи, добре дојдовте во новиот серијал на детската мисија Рингишпил. Здраво Николче, како си ти? Здраво Златко, супер. Еве дојдовме на гости малку. Така? Така на гост Николче, од кога се неаме виден овака на телевизија, гледам ова косава ти пораснала, ти никнала, не си стрижен од кога? Не му замерувајте дечиња, Златко е порасна пред мене косичката. Јас гледате мене многу убаво ми стои, ама тука ние сме дојдени со една цел во новиот серијал. Детската емисија Рингишпил се наоѓаме во основното училиште Кире Габриловски. Сигурен си? Точно, Николче, 100% сум сигурен. Така е, се наоѓаме во основното училиште Кире Габриловски за да ја донесеме оваа прекрасна кутија. А зошто е таа кутија? Ќе ви објасни Златко. Значи ова кутија, почитувани драги и мили дечиња, да ви кажеме дека е затоа што од ова училиште Кире Гавриловски започнува најгледаното, најинтересното и најзабавното шоу Мали таленти. Така е, Златко. Што треба Николче да прават децата? Треба да видат само мали таленти, да се пријавуваат тука во оваа кутија, затоа ние поделивме. Значи сите дечиња, вие скокате во оваа кутија, да? И се пријавувате, така или не? Значи вие треба сите да земите едни вакви пријави или флаерчина како се викат и од задната страна има. Значи да ги пополните. Значи има на задната страна име, презиме, датум на раѓање, адреса, телефон, училиште, талентиран за скокање, рипање, подпис на родител, старател, ТВ канал Визија, мали таленти итана итана, и го ставате во ова кутија внатре. Еве баш вака, значи јас ќе ставам едно за проба. И таму ние ќе ги снимаме сите таленти заедно со жири комисија и ќе ги избереме 6 мината најдобри од основното училиште Кире Гавриловски, а потоа продолжуваме со следните основни училишта. Така е, Златко, значи 6 најдобри од ова основно училиште легуваат во конкуренција за понатаму. А што понатаму? Па почекајте да видите што на почеток. На почеток што, Николче? Што сакаш да им кажеш? Ке видат сам. Ајде, одиме со една многу интересна песничка. Сега не ви откриваме што е тоа, ќе ви откриеме после песничка. Одиме со песни. Има деца на овој свет, за се заслужуваат 5. Јас им давам 6. Во школо и во другарување, за играње и пење. Во школо и во другарување, за играње и пење. Затоа ние тука сме, да ги пронајдеме големите мали таленти, да ги наградиме. Големите мали таленти, да ги наградиме. Види како овој дечко црта, како пее слушни ова дама. Таленти безброј невидени, за танцување и за драма. Види како овој дечко црта, како пее слушни ова дама. Таленти безброј невидени, за танцување и за драма. Сонот нека стане јаве, хајде придружи се и ти. Покажи што умееш во малите таленти. Ајде со нас заедно, да ги пронајдеме големите мали таленти, да ги наградиме. Големите мали таленти, да ги наградиме. Види
kako ovoj dečko crta, kako preslušni ova dama, talenti bezbroj nevidjeni, za tancuvanje i za drama. Vidi kako ovoj dečko crta, kako preslušni ova dama, talenti bezbroj nevidjeni, za tancuvanje i za drama. Talenti bezbroj nevidjeni, za tancuvanje i za drama. Vidite, dragi dečinja, ovo pozadi nas е она што ќе не прати во целиот серијал на овој рингишпил, на овие мали таленти. Така, Златко? Колку време ќе биде тоа, Николче, да им кажеме на овие дечиња? Со месеци со години, значи со месеци со години, ние тетиња мали таленти, никош нема да ви се засадиме, барам така сме дао. Им кажеме до дечиња, што беше наша обовена, односно тоа мало песничка интересна, барам ние така мислиме. У песничка дечиња имате, може да не видите и нас, како ми ја пееме и играме таму. Николче, е тоа детенце то многу интересно кое што пее. Јас сум тоа што викам таму во позадина малку. Имаме еден голем број на дечиња кои што учествуваа во самата песничка како таква. Имаме битбоксер, имаме едно девојче кое што пееше. Хајде, Николче, да видиме кои беа ти, а? Значи, ние со Златко учествуваме во спотот. Тоа што го видовте, знам дека многу ви се допадна, затоа што се потрудивме да направиме нешто интересно, нешто сосема ново, се со цел да го привлечеме вашето внимание, драги дечиња. Тука беше Ангела. Сигурно ја паметите Ангела од првиот серијал на Малите таленти. Тоа девојче успеа да победи тогаш, затоа беше заедно со нас, ја испеа песничката Ангела. Ти благодариме многу. Тука беше и нашиот битбоксер, оние што прават туп туп туп. Хари, точно. И мораме да ги пофалиме девочињата од основното училиште Рампо Левката, кои што се погрижија онака се да изгледа супер, значи да изгледа како хор. Нивните гласови во нашето видео спотче изгледа феноменално, се надеваме. Значи поздрав до сите. Сите. А и оние кои што беа задолжени во спотчето да играат, да пеат тука од основното училиште Кире Гавриловски. И сега, Златко, повели ти си на ред. Е, заборави се, што ќе кажам, Николче, се кажа ти. Кој се погрижи значи, таа песничка да изгледа убаво? Тоа требаш да кажам. Ама, аудио, така? Да. Значи, вака, дечиња, ќе имате можност сега во наредни неколку минути да ги погледнете разговорите со Ангела, со Хари, со оној кој што ни е напишал песната, тоа е Душко, поздрав до него. Студиото кој што ни ја правеше песната, Чичко Борче, поздрав и до него. Значи, девојчината кои што беа дел од хорчето, поздрав и до нив. И сите оние кои што учествува во овој проект, кој што го започнуваме, тука од основното училиште Кире Гавриловски, и да се надеваме дека тука ќе имаме многу таленти кои што ќе пеат, ќе играат, ќе свират, ќе се закалаат, пропелаат, скокаат, рибаат, се смеат. Да. Оти е нема што да правиш, дома се скупаш, си рипаш, си пееш, си најталентираното дете од сите тука. Така. Ај многу да не одземам време, додиме со разговорите со сите овие кои што ни помогнаа да направиме ова песничка. Види како овој дечко црта, како преслушни ова дама, таленти безброј невидени, за танцување и за драма. Драги другарчиња, ние како што и ветивме и ќе ви исполниме, значи тука до нас се две од девојчината кои што учествуваа во нашето хорче, значи хорчето на кој што пееш. Како пееш хорчето? Мали таленти. А како пееш? Како пееш? Се викаш хорчето Мали таленти, а како пееш? Види како... Види како овој дечко црта, како преслушни ова дама, таленти безброј невидени, за танцување и за драма. А во тоа хорче учествува? Христина Трајковска.
Ana Maria Traicescu. Вие каде учите? В основното училище Рамполевка. В основното училище Рамполевка. Е, не може двете да учите там. Сега, кое лажи, а? Лажиш? Заедно. Заедно учите? Да. Заедно седите? Не, не, в различни класове. Да, в кой клас си ти? В В. Ти? В шестова. И кой клас е по-добър? В Б. Точно, дали ме неки ме поканите вака, како што ние сега ме поканиваме? Значи ние имаме песничка, ме поканиваме на песничка да пеете вие. Дали вие ме неки ме поканите на вашите песни, аз да гърчам? Да пеев? Може би. Може би да? Да. Отлично, аз съм пресречен. Сега, кажете ми вие другарчина сега, што да ми кажете мене, кой вас ви каже за ова песничка? Кой ви спремаше, колко време ви трябваше вие да я спремете? Песничка Дълга Иванович. Колко време ви трябваше? Два дена. Дай поздравим наставничка, ва? Дай поздравим. Поздрав до наставничката, бидейки да ви спреми да изпеете онака какво ще пее. Къде сте пеели на друго место? Насмотрите. Во смотрите и насмотрите, значи. Що пеете там? В вятката група. Добре, ти къде пееш? Имам самостоен настъп со синтезайзер. Буде чува злото се. Значи свиреш и пееш, така? Отлично, право. Ай сега да го погледнем. Николче, значи вие знаете да пеете, знаете да свирите мене, за нищо не ме бидува, ми кажа не ме бидува ни за пеене. Тоа е, одиме со Николче сега. Ако Златко за ништо не го бидува, мене ме бидува. Ама и овие девојчиња тука што се до мене и затоа ќе ни се представат. Здраво. Здраво. Како се викаш ти? Валерија. Валерија. Каде учиш? Учам во основното училиште Рамполевката. Дали си сигурна дека тоа е тоа училиште? Да. А ти? Јас сум Ана Георгиевска, учам во основното училиште Рамполевката и сум шест одделение. Шест одделение? Да. Што те натера да пееш во нашата детска емисија? Наставничката Луга докажа дека јас имам мал талент и таа сакаше јас да пеем во песната мал талент.